втора година по ред во општина Центар се реализира проектот Превенција од имотни деликти, кражби во куќи и станови и кражба на возила. Овој проект, кој има за цел да се зголеми свеста кај граѓаните за поголема заштита од кражби, се реализира во соработка со Министерството за внатрешни работи. Градоначалникот на општина Центар Саша Богдановиќ и претставници на полициската станица Центар денеска делеа известувања со едукативна содржина и упатија апел до граѓаните да се заштитат од кражби. Ние како општина Центар во соработка со СВР Скопје спроведовме акција на која што ги информираме граѓаните на што треба посебно да обрнат внимание. Првата активност беше со поделување на рекламен материјал, отприлика околу 2000 флешери за автомобили, каде што граѓаните ќе бидат информирани за што треба највеќе да припазат. Втората акција продолжува денес и проектот се однесува за превенирање, односно поставување на информации за кои што луѓето највеќе треба да внимаваат за заклучување, односно зголемување на безбедноста на влезовите каде што живеат. Општина Центар и полициската станица Центар предупредуваат вратите и прозорците на становите да бидат затворени, да не се дозволува непознато лице да влегува во нечиј дом, да се чуваат вредните предмети на сигурно место и да се пријави во полиција на 192 ако се забележи нешто сомнително. Основна цел на проектот е да се зголеми информираноста на граѓаните, подобрување на безбедносната состојба на територија на општина Центар, со што ќе се придонесе за зголемено чувство на сигурност на граѓаните, соработка и зголемена доверба на граѓаните во полицијата.